Жесток старт на пратениците кои од денеска се во полн состав. Иако на собраниската седница на дневен ред беше изборот на подпредседател на собранието од редовите на опозицијата, како и председатели на комисии и членови на работни тела, пратениците ја искористија за прво меѓусебно препукување. Додека Горан Сугаревски, координатор на пратеничката група на опозицијските пратеници, образложуваше дека главна цел на нивно враќање е исполнување на договорот од Пржино, пратениците од ВМРО-ДПМН бурно реагираа. Ова собрание ќе мора да изгласа избор на специјален јавен обвинител, кој ќе ги гони носителите на власта за кривични дела кои произлегуваат од прислушкувањето и за кои постојат индиции од прислушкуваните материјали. Избор на нови министри и заменици министри од редовите на опозицијата. Избор на нова преодна влада со нов премиер. Измени на изборното законодавство и создавање на услови за фер избори, фер и демократски избори како прв чекор во надминувањето на кризата на системот која создаде владината коалиција. Опозицијата во парламентот денеска влезе прва, точно во 12 часот, кога беше закажана седницата. Потоа влегоа и другите пратеници, но никој не ги поздрави, дури рака не си подадоа ниту координаторите на пратеничките групи. Добра работа им посакаа од собраниската говорница. Прво да ви поздравам и да ви посакам успешна работа во Собранието на Република Македонија. Кога ќе дискутирате, одмерете ги своите постапки. Видете што можете да кажете, а што не можете да кажете. Ова ви е ваш прв говор во Собранијето на Република Македонија. Јас ви пожелувам да имате уште многу и сите тие да бидат квалитетни и издржани, но на вистина ве молам, внимавајте на конзистентност. Излезен сум тука да ви посакам добре дојде, иако Горан не поздрави. Сепак, колеги сме. Ни фалеше и ова галама. Досадно беше, здодевно. Демократијата не е само да гласаш. На седницата по повеќе од 3 часа меѓусебни дискусии, реплики и контрареплики, пратениците ја избраа Рената Дескоска-Треневска за подпредседател на собранието, Петре Шилегов за председател на анкетната комисија за прислушувањето, Хари Локвенецки раководи со комисијата за контрола на УБК и агенцијата за разузнување, а Горан Мисовски на комисијата за надзор на спроведување на следењето на комуникациите.